Владата на ВМРО-ДПМНЕ сама себе се демантира во обидот за манипулација и спин во однос на скандалот со бегството на Блерим Рамадани. Последната комедија која што гледаме токму на оваа тема се изјавите на Александар Пандов и на вицепремиерот Изет Меджити, кои што посочија јасно дека вината и информациите за како избегал Блерим Рамадани треба да се бара во Министерството за внатрешни работи. Кој кого залажува овде? Додека Мицкоски се мачи да ја излажи јавноста дека вината единствено е кај судот, неговиот верен поддржувач Пандов вели дека вината треба да се бара во Министерството за внатрешни работи. Мицкоски по повеќе скандали се уште го штити Тошковски, кој демонстрира страшна неспособност во изминатиот период. Министерството за внатрешни работи во изминатиот период покажа дека нема никаква контрола над затворениците, никаква контрола над мирот и безбедноста. На се ова, ако се додаде и способноста, односно неспособноста на Тошковски во управувањето на кризата со пожарите, тогаш дефинитивно се заклучува дека Тошковски не заслужува да биде дел од оваа влада.